Се вклучам, повторно зборувам за една тема поврзана со денешниот датум, 21 ноември, тоа е Светскиот ден на телевизијата. Телевизијата како медиум се јавува, нели, тоа доста доцна со развојот на техниката и технологијата во втората половина на минатиот век и со текот на времето се усовршува, унапредува во забрзан раст. Денес е незамисливо да не се гледа телевизија. Јас сум еден од најголемите фанови да се гледа телевизија. Колку повеќе се гледа телевизија, толку подобро. Да се гледаат телевизии со најразлична содржина од цел свет, по можност сите телевизии, освен овие, нели, од планетарното зло, кои шират пропаганди, лажат во нивна корист и мислат дека некој нешто им верува и тие самите не си веруваат. Такви на секој препорачувам да не гледа. Да се гледа телевизија убаво, паметно, корисно, се учат доста нови работи. Јас нонстоп гледам телевизија и посакувам и вие да гледате, но да гледаме со вистинска содржина која е реална, која носи убави, позитивни работи, кои прават ние луѓето да се чувствуваме исполнети. Инаку овој празник во ООН е востановен од 1996 година. Да има колку е можно повеќе телевизии во светот со содржина таква каква што навистина треба. До нареден пат, поздрав!